Гарантираме формирање кризен центар за деца и жени, жртви на семејно насилство и воспоставување SOS телефон за жртви од насилство. Гарантираме дека социјалната заштита ќе организираме според применети практики и искуства од европските градови, а социјалните услуги ќе ги моделираме според екзистенционалните потреби на секој поединец. Гарантираме воспоставување социјално покровителство, патронажа која ќе им доставува услуги на возрастните наши сограѓани во нивните домови, заедно и во силно партнерство со граѓанските организации. Гарантираме формирање центар за работа со деца со попреченост. Гарантираме формирање кризен центар за деца и жени, жртви на семејно насилство и воспоставување SOS телефон за жртви од насилство. На Битола е необходна и програма Асистенти за независен живот. Помош за сите оние на кои им е потребно. Гарантираме субвенционирање при вработувањето на жени од ризични и социјално ранливи категории, обезбедување услови за нормален живот, а новата локална самуправа ќе биде вистинска подршка за оваа категорија наши сограѓанки. Тоа им го должиме и мора да им помогнеме. Гарантираме обука за негователки на лица во домашни услови и сакаме да напоменеме дека даваме цврста гаранција дека посебно внимание ќе обрнеме во вклучување на обуките на самохраните мајки. И на крајот гарантираме дека конечно ќе го ставиме во функција економско-социјалниот совет кој ќе биде наш вистински партнер во менувањето на социјалната структура на општина Битола.